Министерот за правда, Филков, има намера да магистрира на тема „Креирање на стратегии во сферата на правосудството“ како надлежност на министерот за правда. Овој скандалозен потег, иако навидум е академски, е всушност крајно непримерен и неспоив со високата јавна функција што тој извршува. Министерот за правда магистрира на тема за сопствени надлежности. Ова е директен судир на интереси, кој го разобличува неговиот личен и институционален интегритет. Со користење на службени документи и информации до кои има пристап како министер, за да ги искористи за лична академска добивка, Филков директно го прекршува членот 62 од истиот закон, кој забранува било какво користење на службената положба за лични цели. Ова не е ништо друго, освен злоупотреба на службената должност. Ова не е само неетички чин, туку ја доведува до прашање суштината на академската чесност и интегритет. Господине Филков, со овој потег вие го изгубивте моралниот и професионалниот интегритет за да извршувате функцијата министер за правда.